Приведен е раководител на Кит Скуманово во ИВН Македонија, АД Скопје, осумничен за примање подкуп во повеќе наврати. 55 годишен скопјанец за период од една година успеал да олесни собственик на приватно предпријатие од Куманово, кое со ИВН Македонија имало склучено рамковна спогодба за сервисирање, реконструкција и монтажа на енергетскиот систем за вкупна сума од 10.100 евра и 3.000 динари. Парите ги барал и ги примал на рака во вид на награда за наводно успешна соработка. Како што информира МВР, оштетениот завчера бил повикан од раководителот кој директно му побарал до крајот на годинава да му биде исплатена сума од 3.000 евра на име одобрување за наплата на доспејаните фактури, како и заради понатамошно работно ангажирање на неговото приватно предпријатие. Бизнисменот последниот случај го пријавил во полицијата. Подадени инструкции од основното јавно обвинителство, банкноти во вредност од 600 евра и 3.000 динари биле криминалистичко-технички обработени и вратени на собственикот. Врз основа на предходниот договор со надлежните, бизнисменот вчера поплане дошол во канцеларијата на раководителот на КЕЦ Куманово и му ги предал парите. Тогаш настапиле полициските службеници со личен претрес на пријавениот, при што се пронајдени предходно обележаните пари. Со потврда за привремено одземени предмети, банкнотите му се одземени, а скопјанецот е приведен. Денеска е спроведен до ОЈО Куманово и од страна на обвинител е поднесен предлог за одредување мерка притвор за кривичното дело примање подкуп.